Добър, добър ден на всички. Започвам по хронолошки редослед во врска со последни активности и како интересни мислам од аспект на тоа што ни следува во следниот период, се враќам од Дубровник, таму доста интересни дебати се воде околу што може да очекува Европа во услови на криза и релативна дефокусираност од теми како проширување, што може да очекува на краток рок и што може да очекуваат секако земјите од регионот. Тоа што беше потенцирано е дека не би требало да постои корелација помеѓу динамика на процесот на проширување и фактот што Европа се соочува со сериозна криза. Исто така беше нагласено дека идејата е да се задржат истите оние принципи по кои до сега се владеле одлуките. Секако во однос на македонското досие, интеграцијата во ЕУ постои поприлична неконформност, бидејќи има сериозно отстапување до принцип на strict but fair, односно оценување според постигнатите резултати. Надвор од овие панелите кои ги имавме во Дубровник, имавме и голем број на средби на билатерално ниво, секако со земјите од регионот и со земји членки од Европската унија, но и поширок контекст, таму беше и Фил Гордон од Америка, Канада, беше представена неколку земји кои беа дел од арапската пролет, исто така. Добра можност да разговараме за тоа кои се таму очекувањата, можностите. Во голем дел од тие земји има процес на реконструкција, да речеме, и на градење на некои демократски процеси. Така што и како регион поголем интерес има насочено таму. Во овој контекст имав средби со практично сите представници од регионот. Дискутиравме малку за процесот за соработка во Југоисточна Европа. Минатиот в период доста теми се обработува од аспект на регионални интеграции. Некогаш имаме тенденција да не посветиме доволно внимание или доволно доволно енергија на што го имаме како процес на регионална соработка. Тоа го имавме акцентирано, значи неколку обврски кои ги има преземено Македонија со преземањето на председавањето ќе се актуализираат, вклучително и оној панел за дискусија во кој ќе размислиме како може да направиме поефективна соработката помеѓу земјите во регионот. Успик, да. Јас ја прашувам. Го споменувате институтот, ме интересира дали преку тој институт нешто планирате да кажете на дворешната политика на државата и како тој институт ќе функционира, дали ќе бидат вклучени експерти, пошто спомнавте дека ќе има панел дискусии, значи планирате нешто да организирате дебати за некои актуални прашања како ставаме зимето, македонската евроинтеграција и така. Вака, значи, ова е нешто што постои де факто во речи се сите европски земји, членки на ЕУ и што не се членки на ЕУ, постојат различни модели, некаде и формално во рамки на МДР, некаде е формално издвоено и така натаму. Нам идејата ни е следна. Значи да направиме нешто што де факто постои секаде, не е нешто што сега го измислуваме, е докажан корисен инструмент. Поради тоа што не сакаме да создадеме никакви дополнителни трошоци, ќе користиме ресурсите кои веќе постојат, односно ќе биде дел од МНР, ќе биде во административниот, во истражувачкиот дел, исто така ќе бидат инволвирани луѓе од МНР, но секако идејата ни е да имаме и луѓе од НАТО, кои ќе дадат една додадена вредност. Во крајна линија, идејата е да имаме некоја конфронтација на различни видувања по определени прашања. Можете да наведете број, имаме веќе еден предлог активности кој ни е предвиден за крај на годината во форма на дебати, размислувања и анализи. Во секој случај ќе гледаме да инволвираме и факторот надвор и факторот внатре. По дефиниција нема да ги одразува позициите секогаш кои се позиции на МНР или на Република Македонија, но тука мислам дека и може да има некоја додадена вредност
аспект на конфронтирање на аргументи и размена на видувања по определени прашања. Може бројни прашања вака да ви дојдат на памет што ви можеле да бидат интересни. Едно конкретно е, например, да видиме дали сметаме дека процесот на проширување има позитивен или негативен ефект од текната економска криза. Тука можеме да направиме и анализа од аспект на кои се придобивките тековно, во кој правец мислиме дека тоа може да се развива и колку може да ја промовира или да засени агендата на проширување. Тој тип на дебати, од кои би излегле некои согледувања, кои не секогаш би соодвествувале со тоа што што може да биде став на Република Македонија или на Министерството за внатрешни работи. Тоа е идејата позад. Но ова не е нешто што не постои. Значи ова е, фактички постои на секаде и не ме интересираше кои луѓе ќе видат вклучени, дали кај пракса постои, но мислам дали знаете конкретно, не знам, професори од правен факултет, не знам, дипломати за тоа. Не би спекулирал конкретно со имиња во оваа фаза. Идејата не е да имаме имиња конкретно, идејата не е да обезбедиме панел зависно од дискусијата, да можеме да поканиме секако и луѓе од надвор. Значи не е идејата да имаме само луѓе од МНР, бидејќи ако имаме само луѓе од МНР, таа дебата можеме да ја правиме без да имаме институтот или согледување. Секако дека има од надвор, но не постои решение ако ви е тоа идејата да ви кажам дека тој треба да биде во тоа и тоа. Нема таква. Вака, значи, во МНР сите имаат обврски и сите добиваат задачи. Така ќе биде и со тие кои сега доаѓаат, така ќе биде и со тие кои во иднина доаѓаат. Секој ќе има обврски и секој ќе добие награда според остварување. Тоа е принцип кој е валиден за сите. И тука не би правил дистинкција помеѓу амбасадори, дипломати, неамбасадори и така натаму. Е дека неизбежно е да го стегнеме ремено, но дека затварањето на ДКП, односно за намалување на број на дипломатско-конзуларни представништва, е крајната мерка која би ја превзеле кога доколку не би имало ниту една друга можност. Во оваа фаза сме концентрирани на внатрешни заштеди, односно да обезбедиме преку помало присуство на двор, преку помали трошоци, заштеди во обем во кој ни налага буџетот. И се разбира дека доколку е можно да надминеме само во тие рамки, не би одредена затварање на ДКП. Нашата идеја е доколку можеме и да го зголемиме присуството на двор, но тоа мислам дека во овој период не можеме да го оставиме во рамки на што ми се буџетски можности. Идејата е, значи, да кратиме на сите други алтернативни трошоци пред да донесем одлука за намалување на присуството преку ДКП мрежата надвор. Се до таму додека е тоа возможно. Бидејќи консеквенцијата за затварање на намалување на ДКП мрежата се најголеми и уште една дополнителен факт е фактор дека кога затварате ДКП, на краток рок ви се зголемуваат трошоците, не ви се намалуваат. Долгорочно може да ги лимитирате, но краткорочно ви зголемуваат трошоците. Секоја затварање и затварање на ДКП ви носи фиксни трошоци кои се неизбежни и ги чувствувате директно во тој момент во кој ја носите одлуката. Јас, ако нема некој друг од колегите нешто дополнително, тоа што само ви најавили она што имаме како план за предходните за средниот период. Реков дека двајца колеги од Австрија и Словачка доаѓаат утре. Министерката за внатрешни работи од Индија завутре. Романскиот министер следната недела, мислам, заменикот генерален секретар на НАТО доаѓа исто така следната седмица и имаме потоа до крајот на месецот и Совет за стабилизација и асоциација со Европската Унија. Тоа е оној формат годишен кој го имаме, во кој се затвара годишниот циклус на комитети и подкомитети во рамки на Совет за стабилизација и асоциација. Клучните теми се оние за согласеността со легислативата, овој пат веројатно и поголем акцент ќе ставиме на оние теми кои не се
реформи во доменот на пристапниот диалог на високо ниво. Од наш аспект се разбира дека секој од овие формати го користиме за определена поголема мотивација на нашите соговорници во земјите членки да се направат чекори во придвижување напред во интеграциите и секако дека си продолжуваме со она што е национална програма за прифаќање на Кипар на Европската унија и во тој дел мислам дека ги презентираме сите резултати преку комитетите и подкомитетите што сме остварили во овие тие домени. И до сега беше практика дека со оглед на фазата дека не сме почнали да преговори, нашето ниво на согласеност е многу напредна ниво. И очекуваме дека логично е во таква една фаза на согласеност дека мора да следи одлука за отпочнување на преговорите. Останува она политичка препрека од нашиот дивен сосед да биде од страната, но тоа е исто така еден конкретен пример во кој можеме сите да добиеме, никој да не изгуби, бидејќи сум го повторил во кој ќе можности отварање на процес на преговори нема никаква отстапка, значи само зголемена одговорност и зголемена интеракција. Предувивка е за нас и за сите оние кои го поддржуваат процесот на проширување на Европска унија во регионот. Океј, дали некој може да дополнително има ова? На плаша, не. Би одиш бе на одмор од Крцина Сливе? Јас лично имам план да го поминам одморот во Струга. Секој не се одлука. Дали би одиш бе да пасувале ли во Грција? Еве, после се ова што се случува. Тоа што Радо би го направил е да испиеме кафе, да речеме, со грчкиот колега во Воден. Со задоволство би го направил тоа. Што се однесува до одморот, прашање на лични одлуки, мислам оваа година ние имаме обличено на друга мисла во година во одморот и се работи за исклучително лична одлука, како што секој од вас носи одлука за тоа каде ќе биде.